СДСМ бараат истрагата за суспендираната ИПАРД програма и финансиските средства од Европската Унија да оди до крај и да ги опфати сите инволвирани. ВМРО-ДПМНЕ прашуваат каде завршиле 2 милиони евра од скандалот со СМ, во Бихачка или во Мала Речица. Европската комисија ги суспендирала сите исплати за ИПАРД 3 програмата поради корупцискиот скандал каде приведен е директорот на платежната агенција, кадар на ДПМНЕ. 10 дена власта молчи за оваа одлука. Европа реагира и испраќа јасна порака дека корупцијата на ДПМНЕ не се толерира, одговорност мора да има. Дека во СМ снабдување со топлина се правело што сакале СДС и ДУИ, ја потсетуваме јавноста дека во надзорниот одбор беше и ќерката на тогашниот претседател на собранието, Талат Џафери. СДС и ДУИ да не молчат, туку да одговорат каде завршиле овие испрани 2 милиони евра. Дали лица од тогашниот врв на СДС и ДУИ имаат вмешано прсти во случајот? Дали парите завршиле на Мала Речица или во Бихачка?